Ќе учествуваат на референдум, ќе ги повикаат гласачите да го дадат својот глас или ќе бойкотираат. ВМРО ДПМН и откако собранието го распише референдумот, се уште без став, велат доправа ќе го градат. И додека официјално партиските тела се уште не одлучиле, дел од функционерите на ВМРО ДПМН веќе водат кампања. Поранешните реформатори кои се дел и од извршниот комитет, како Костадин Богданов, на Фејсбук со повик да се гласа, бидејќи одлуката е историска. Пратеникот Антонио Милошовски пак со кампања за бойкот. Референдумското прашање е спротивно на законот и треба да е задолжително, наместо консултативно, но и еднозначно, наместо трозначно и манипулативно. Не заслужува одговор. Бойкотирам. За партиското раководство тоа се лични позиции. Велат наредните денови ќе го кажат официјалниот став. Обвинија дека власта го приватизира референдумот. Срамно е поистоветувањето на историскиот референдум од 1991 година со приватниот референдум што Заев си го распишува сега. Тогаш сите политички партии постигнаа консензус за референдумот, а граѓаните одлучуваа за независна Република Македонија. Сега ниту има консензус, а се бара граѓаните да гласаат за бришење на Република Македонија, на низината традиција, историја и култура. Секој член на ВМРО ДПМН, исто како и секој граѓанин на Република Македонија, може своите размислувања, своите ставови јасно да си ги искажува во јавноста. Прашањето кое власта го предлага на граѓаните за ВМРО ДПМН е манипулативно, а спорен е и консултативниот референдум. Токму овие две работи да бидат сменети бара на вчерашната седница со амандмани, но не беа присутни да ги образложат.